Професорот во пензија Илија Стојанов во изминатиот период успеа да истражи и собере исклучително значен материјал од историското минато на селото Горни Подлог и да го спакува во книга со наслов Горни Подлог низ историјата. Ова негово прво дело содржи мощни вредни податоци, информации, сведоштва и фотографии кои фрлаат нова светлина на минатото на ова напредно село кое е минувало низ разни процеси. Во книгата е опфатен период од 16 век па наваму со сегменти од пресудните историски процеси. Горни Подлог е село кое што се наоѓа во центарот на Кочанската општина и едно од селата кое што произведуваше највеќе ориз. Меѓутоа, досега за него нема пишувано. Ме иницираше она на пример историјата од периодот на 16-тиот век. Минувањето на Евлија Челебија, неговите записи, потоа периодот на Илјадинското восстание се спомнува дека овие така речени настани што случуваа со бомбата во Кочани или пак запишани во историјата како магарешки атентати, има и еден од тие загинатите е од Горни Подлог. Потоа развојот на Првата светска војна, 14-18 година, и овде во неја учествуваат жители на Горни Подлог, кои што ни дали своите животи за Македонија. Особено е аргументиран периодот од 1941 година па наваму. 1941 година, нападот на Југославија и на Македонија е период кога што овие простори паѓаат под управување на бугарскиот фашистички окупатор. Па така да жителите на ова село во училишето учеа 3 години на бугарски јазик. Од поновата историја сакам да кажам дека ова село претежно се занимаваше со производство на ориз, со своја инфраструктура, со комунали, со водовод, канализација, асфалтирани патишта, собрекајници. Промоцијата на книгата Горни Подлог низ историјата е закажена за 27 септември на верскиот празник Крстовден, а ќе се одржи во црквата Свети Јован Опсечин во Горни Подлог. Промотор ќе биде професорот доктор Лазар Лазаров.